Денес казал Македонија, па и во Тетово ќе се задржи сончево и доста топло време за овој период од годината. Локално ќе има, особено во Тетовското подрече, мала облачност, ќе дува и слаб ветер од јужен правец. Температурата во Тетово се очекува да достигне некаде до околу 31 степен, а во Македонија од 27 до 32 степена. Утре, 1 мај, времето ќе биде претежно сончево и доста топло во западните делови, а тука влегува нели Тетовското подрачје. Има известно зголемување на облачноста и во вечерните часови ќе има услови за краткотраен дожд со ретки грмежи, меѓутоа со помала веројатност, а претежно ќе биде тивко на повисоките места. Утре ќе дува слаб ветер од променлив правец. Најниската утринска температура утре и сутрина во Тетово ќе биде до околу 11, а дневната ќе достигне до 31 степен. Во наредните денови ќе се задржи сончево и топло време. Од четврток температурата ќе има тенденција на благо опаѓање, но во попладневните часови во наредните денови, значи потоа, ќе има услови за локален развој на нестабилна облачност, проследена со краткотраен пороен дожд, грмежи и со засилување на ветерот.